Обесеното куче во Росоман, потоа и фотографијата со куче на чие тело беше напишано куче, се последните примери кои ја револтира јавноста за тоа каков е односот на човекот кон животните. Од мали херои со реакција за овој случај. За жал, сите овие живувања кои се случуваат врз животните во Македонија се само одраз на многу ниската култура и свест, како и недостаток на емпатија кај голем број на луѓе. Психологијата не е во наш домен, но доколку измачувањето на живо суштество со свест и чувства на некого му представува задоволство, тогаш јасно е дека тука навистина нешто не е во ред, велат од мали херои. По зачестените убиства и малтретирање на животни во Македонија, група граѓани кои се дел од Facebook групата Петиција за основање Animal Police во Македонија изготвија законско решение за основање на полиција за животните во Македонија. Animal Police исто така треба да ја спроведе кампањата за подигнување на свеста на јавноста и граѓаните за одговорноста на власниците на домашни миленици, бескомпромисно и детално да ги истражува, решава и спречува сите случаи на злосторство над животните. Сметаа дека треба да се воведе одредба за добробитта на животните во Уставот на Република Македонија. Животните имаат право на живот во согласност со својот вид и закон да се изменат членовите од постојниот кривичен законик, оне што ќе убие, повреди или мачи животно кршејќи и прописите, ќе се казни со парична казна или со затвор до 6 месеци. Ако по ова дел од став 1 од овој член дошло до убивање, мачење или повредување на поголем број животни или пак делото е сторено во однос на животно што им припаѓа на заштитени животински видови, сторителот ќе се казни со парична казна или казна затвор до 3 години. Оној што крши ги прописите на животното, ќе му нанесе тешки телесни повреди, ќе се казни со парична казна во износ од 60.000 денари и со затвор од 6 месеци до 2 години и 300 часови општо корисна работа во некој од засолништата за нескришени животни. Се бара и поголема кампања и осуда во медиумите на нехуманото убиство на животни. Исто така барат во целиот овој процес на разгледување и донесување на законот и одредбите активно да бидат вклучени најмалку 5 здруженија за заштита на животни.